По заслужено извојуваната гостинска победа вчера во Дебар против екипата на Дибра Иглс со резултат од 86 према 74, кошаркарите на Баскет Дино уште еднаш само го потврдија својот квалитет и докажаа дека местото им е во полуфиналето од Третата кошаркарска лига мажи. Во победата на Кочанчани повторно како први стрелци се издвоија Лазарев со постигнати 22 поени и Филипов, кој додаде 18 поени. Полуфиналето исто така ќе се игра на два добиени натпревари, односно кој тим прв ќе стигне до две победи, а противник на кочанската екипа ќе биде Спортски Работнички. Во полуфиналната серија подобра пол позиција има екипата на Работнички поради подобриот пласман во регуларниот дел од сезоната, па евентуалната мајсторка би се играла во Скопје, во салата Градски парк. Екипата на Баскет Дино гостува во Скопје на 27 април, среда, за кога е закажан првиот натпревар од полуфиналната серија. Вториот натпревар од серијата се игра на 30 април, сабота, во спортската сала Сашко Лазарев Чапо во Кочани, а доколку има потреба од евентуален трет одлучувачки натпревар, тој би се играл повторно во Скопје на 4 мај, среда. Екипата која ќе се радува по завршување на полуфиналната серија, освен што ќе е дел од големото финале, многу позначено е што автоматски обезбедува учество во повисок ранг следната натпреварувачка сезона, односно во Втората кошаркарска лига мажи, бидејќи и за двете екипи учесници во големото финале е загарантиран влезот во Втората лига наредната година.